Добро вечер, вести на Канал 5. Ова се настаните на денот. Владата не открива какво добре дојде ќе им посака на непожелните. Ќе одлучиме на 4 февруари. Джамбаски ги пакува куферите за Скопје. Му се закани на Пендаровски дека може да заврши како Караджорджевиќ. Нека да се учим од историјата. Османи се правда за изјавите во Софија. Не гледа ништо спорно што ги премолчили скандалозните тврдења на Милков. Ако очекувавте дека јас ќе бидам адвокат на комунистичкиот период, тоа од мене нема да го добиете. 30% повисоки плати за да ги задржи вработените. Бесими се исплашил дека ќе остане без кадар. Доаѓаат раководители на сектори, дават отказ. Едноставно си одат. Пандемијата ја откри нефункционалноста на институциите. И бездомници завршиле зад решетки зашто не го почитувале полицискиот час. Затоа што немаат да платат 1000, 2000 евра, едноставно се сега во затвор со други извршители на вистински кривични дела. На десетина дена до чествувањето на роденденот на Гоце Делчев, настан оценет од голем безбедносен ризик, нема конкретна потврда дали и практично ќе се примени барањето на претседателот Пендаровски за забрана за влез во Македонија на неколку мина бугарски политичари и државјани. Од МВР велат дека на самиот ден ќе одлучат како ќе постапат, а европратеникот Джамбаски веќе најави дека со сигурност ќе дојде во Скопје. Упати суптилна закана до Пендаровски, подсетувајќи на атентатот на српскиот крал Караджорджевиќ. Михела Димовска со деталите. Останува неизвестно дали на некој политичар и државјанин на Бугарија што ќе се појави на македонската граница на 4 февруари, на денот на одбележувањето на раѓањето на Гоце Делчев, ќе му биде забранет влез во Македонија. Во меѓувреме, бугарскиот европратеник Джамбаски, кој самиот се препозна во најавите од Пендаровски, во гостување на бугарска телевизија кажа дека иако првично не планирал, сепак ќе дошол во Македонија. Упати индиректна закана до македонскиот претседател, алудирајќи на атентатот врз српскиот крал Караджорджевиќ. Не мислих да ходам во Македонија, имах други планове, но как да откажа такава любезна покана? Сега със сигурност и без всяко съмнение ще отида там. Що се отнася до предполагаема забрана на това да влизам аз в Македонија, нека напомня на Стерво Пендаровски, понастоящен президент на Република Северна Македонија, известен с пряко расте во Коминтерната, че много други хора са се опитвали да забраняват влизането на лидери на ВМРО в Македонија. И резултатът от това е бил, да речем, последният такъв резултат е случилото се с югославския сръбски крал Александър Караджорджевич. Така че нека да се учим от историята. Дали ќе му биде дозволен влез на Джамбаски? Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски рече дека ќе одлучат истиот ден кога ќе се појави на граница. Спасовски вели дека на вчерашната владина седница била донесена одлука да се направи се што е во надлежност на органите за безбедност за да се сочува јавниот ред и мир во државата, но и заштита на националниот интерес. Кога се појави Джамбаски на граница на 4 февруари, ќе го вратите ли? Ќе одлучиме на 4 февруари. Работиме заедно со Агенцијата за национална безбедност, значи со безбедностните служби во размена на податоци и на информации и на основа тие податоци и информации Министерството за внатрешни работи ќе носи одлуки. Во секој поглед, што ќе значи прво и основно заштита на мирот и безбедноста и второ и најважно заштита на нашиот национален интерес, заштита на националниот идентитет. За разлика од иницијативата на претседателот Пендаровски превентивно да се забрани влез во земјава на бугарски европратеник и уште неколку други државјани на Бугарија, шефот на дипломатијата Бујар Османи е на позиција, тоа како принцип да важи за воиднина, а не ретроактивно. Мојата позиција е дека не треба да имаме ретроактивен пристап кон ниту еден проблем, како што имав таков став по однос на законот за клубови, туку од момент утврдуваме принцип секој кој што ќе даде изјава со кој ќе негира постоење на народ или ќе покаже територијални претензии, истиот ден треба да му се забрани влез и тоа треба да го знаат сите. Освен во земјава и во Бугарија има обштественици кои сметаат дека на некој бугарски политичари не треба да им се дозволи влез во Македонија, а поранешниот министер за одбрана на Бугарија Бојко Ноев вели дека ним не треба да им се дозволи ниту учество во бугарската политика поради јасното проруско и антиевропско дејствување.
Министерството за надворешни работи уште еднаш остро реагираше со осуда за изјавите на европратеникот Џамбаски, за што по дипломатски пат го известува и Министерството за надворешни работи на Бугарија. Велат од МНР на прашање на Канал 5 дали ќе реагираат на последната закана на Џамбаски. Во овој случај Министерството ќе препорача и на председателот да реагира соодветно до својот колега, председателот Радев, а за ова однесување, известување и барање за оградување ќе биде побарано и од председателот на Европскиот парламент. Заканите, изјавите за закани, најавите се прашање со кое се занимаваат безбедносните органи. Очекуваме тие сериозно да ги земат предвид последните изјави на Џамбаски и да донесат соодветна одлука за негов ограничен пристап во земјава, велат од МНР за Канал 5. А односите со Македонија и инцидентот во Охрид попладне во влегоа во бугарскиот парламент. По најавите за можно враќање на ветото, шефот на бугарската дипломатија Милков и бугарскиот амбасадор во Скопје Ангел Ангелов попладне во реферира во Комисијата за надворешни работи. Уште пред да почне седницата, председателката на Комисијата Захариева побара да има остра реакција за последните случувања. На вашна комисија сам свикала седање на което да бъде изслушан и нашия посланник в Скопје, господин Ангел Ангелов, защото е много важно да чуеме от него от първа ръка какъв е пътя към нормализиране на отношенията, каква трябва и как да бъде българската реакция, те да чуят и позицията на народните представители и на външния министър. Министерот Османи уверува дека неговата изјава дадена во Софија за нападот на Пендиков имала символичен контекст, извадена од контекст и дека била согласно изнесеното од јавното обвинителство. За скандалозните тврдења на бугарскиот колега Милков дека Македонија се враќала кон црната традиција на насилство, вели не сакал да биде адвокат на комунистичкиот режим. Тамара Стојкова за ова. Шефот на дипломатијата Бујар Османи тврди дека не бил добро разбран и бил изваден од контекст, кога во интервјуто за бугарската БТВ изјави дека не му е важно што ќе покаже истрагата за мотивите за нападот на Пендиков, туку дека му е важно тоа што го говорел тој и неговото семејство. Додаде дека само се надоврзал на она што го соопштило обвинителството ден пред да замине за Софија. Тоа беше во символичен контекст, на објаснувањето дека отварањето на клубот Михајлов во Битола не треба да чекаме одлука на историската комисија за да процени дали тој бил контроверзна личност, доволно е фактот што мнозинството граѓани се навредени од таквото име и тоа е доволно за да се превземаат мерки. И тогаш продолжив исто како во овој случај. Ние истрагата може да ја чекаме, мене ми е важно тоа што семејството се чувствува дека е нападнато поради етничка припадност. Значи тоа беше конотацијата. Во интервјуто за БТВ Викендов Османи во два наврати ја повтори истата теза. Еднаш директно на прашањето на новинарот дали му се познати мотивите за нападот, а вториот пат кога говореше за имињата на бугарските клубови во Македонија. Како реков јас за случајот на Христијан. Не ми е важно што ќе каже истрагата. Мене ми е важно дека родителот на Христијан кажува дека е нападнат за поради бугарска етничка припадност и мене ми е доволно тоа да земам денеска да дојдам во Софија и да испратам порака. Османи два дена беше прозиван во јавноста и зошто во Софија ја премолчи скандалозната изјава на неговиот бугарски колега Николај Милков дека во земјава се враќа црната традиција на палење, стрелање и насилство, но шефот на дипломатијата воопшто не чувствува потреба од реакција. Ако очекувавте дека јас ќе бидам адвокат на комунистичкиот период, тоа од мене нема да го добиете, затоа што јас ниту ќе го пофалам тој период заради мои причини. Нема да го критикувам како министер за надворешни работи, затоа што представувам граѓани кои што имаат поинакво мислење и таа тема ќе оставам историчарите. За Османи нема ништо спорно ниту во транспортот на Пендиков во Софија, бидејќи станува збор за, како што рече, слободен граѓанин кој има право да се лекува каде сак. Од обвинителството за Канал 5 вела дека истрагата е во тек, нема нови идентификувани напаѓачи и се уште не се утврдени мотивите. За сега едно лице во притвор, а Пендиков по операцијата на вилицата е во стабилна состојба во Софиската ВМА.
ВМРО ДПМН за скандалозни ги оцени денешните изјави на министрите Спасовски и Османи со кои се овозможувало ескалирање на состојбите. Скандалозните изјави на Спасовски и Османи се доказ дека владата флертува со тие кои шират омраза и негаторски ставови кон Македонија. Со оваквиот однос само се оправдуваат нивните неразумни чекори и барања, а тоа го прават само од ним познати причини. Секогаш кога власта попушта пред вакви работи, имаат некој криминал кој сакаат да го сокријат и затоа се ранливи. Спасовски и Османи треба да се свесни дека со вакви изјави и со непревземање на навремени мерки само овозможуваат ескалирање на состојбите и ризикуваат жештување на односите помеѓу двете држави. Недржавничкиот однос кој власта го покажува на дело кон собствениот народ е најголемиот пораз кој може да и се случи на Македонија. Македонија преговара со Европската Унија, а не со Бугарија, вели премиерот Ковачевски по последните најави за можно вето од страна на бугарскиот државен врв. Ние не преговараме со Бугарија, туку преговараме со Европската Унија. Еден од основите за приклучување кон Европската Унија е добрососедски односи. Тие добрососедски односи значи институциите да комуницираат така како што комуницираат нашите две влади на начин кој што обезбедува достоинствено и функционално и функционална комуникација помеѓу двете држави. И повторувам уште еднаш, сите оние кои што не сакаат да ја видат Северна Македонија како членка на Европската Унија и кои што прават провокации, тоа го прават од таа причина. Враќањето на ветото би било огромна грешка, смета известувачот за Македонија во Европскиот парламент Илхан Ќучук. Дел од поранишните дипломати за Канал 5 вела дека не очекува дека Софија во оваа фаза би посегнала по нова блокада. Елизабета Галевска. Паралелно додека македонските власти го најавуваат процесот на уставните измени за внесување на бугарите, високи бугарски политичари денови испорачуваат закани за ново вето. Потек кој бугарскиот европратеник и известувач за Македонија Илхан Ќучук оцени дека би бил голема грешка. Ќучук за бугарското национално радио го осуди инцидентот со Христијан Пендиков и проценува дека високорастечката тензија меѓу Скопје и Софија на билатерален план ќе донесе непродуктивна година. Това би било огромна грешка, зашто тото ветото не повлија по никакъв начин на добросъседските отношения, точно обратното. Подобен тип провокации започнаха малко или много породени от самото наложено вето. Поранешниот амбасадор Ѓорги Филипов смета дека Македонија во случајов треба да испрати усогласен одговор до Софија, особено што вели тој инцидентот во Охрид, македонските власти го дочекаа неподготвено, а другата страна без да го почека епилогот од истрагата експресно реагираше. Филипов тоа го поврзува и со престојните избори таму, но е уверен дека Софија нема да посегне по вето. Ја предвид реалната ситуација и надворешните посматрачи и оние што се одеу тука и што го прават скринингот знаат дека не е вистина дека се врши не знам какво прогон на бугарите или забрана на нивна јасно искажување нивната национална припадност. Такво нешто во реалност не постои. Така што во фантомски измислени ситуации се гледа дека може да се прочита дека се тоа предизборни моменти кои што сака да ги употребат, односно злоупотребат разни сили. Не само во Бугарија, ами и во Македонија. Дека не е исклучена можност од ново бугарско вето предвадена најави министерот за надворешни Милков, а бугарскиот председател Радев вчера се закани дека Софија ќе ги активира сите европски механизми, прозивајќи за антибугарска кампања во земјава. Бугарија не ги почитува јазичните и културните права на македонците. Изјави во Страсбур под председателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски, потенцирајќи дека Софија мора да ги спроведе пресудите на Европскиот суд за човекови права во корист на македонците. These decisions are made here in Strasbourg. Sofia declines to implement them and by that depriving from the basic human rights citizens of Bulgaria who are declaring themselves as Macedonians. This is something that should not be tolerated and something that is a bad example in the 21st century. It is a bad example as well for Council of Europe because people came here, came in Strasbourg, went to the European Court of Human Rights looking for justice
They got the justice, but it cannot be implemented in their domestic country. Премиерот Ковачевски вели дека вратите за сите партии кои сакаат да се придружат на Европската коалиција се отворени. Најави средби со вон парламентарните партии. За ВМРО-ДПМН приоритети натаму остануваат предвремени парламентарни избори. Македонија е под политичка уцена од ВМРО-ДПМН и Левица. Не прифаќаат уставни измени, а не нудат ниту алтернативно решение, обвинува премиерот Димитар Ковачевски за аргументот на опозицијските партии дека актуелниот парламентарен состав нема мандат за таква одлука. Тој не се согласува и вели дека овие уставни измени се дел од евроинтеграциите и затоа треба да бидат изгласани од сите европски ориентирани партии. Дали владата има двотретинско мнозинство, Ковачевски нема одговор, но повтори дека е потребен консензус. Велат, ние не подржуваме уставни измени, зошто и нема причина. Бидејќи нема алтернатива. Вие кога нешто не подржувате, треба да дадете алтернатива. Кога ќе прашате кој ви е планот, пак нема план. Каде стои во програмата на ВМРО-ДПМН дека ќе ја блокираат работата и демократската работа во собрание со вувузели, со викање и со насилие? Тоа никаде не стои во програмата кај ние. А тоа го прави. Ковачевски најави продолжување на консултациите за евентуално проширување на мнозинството со пратениците на Алијанса, но известно е дека и Сунив за сега двотретинско мнозинство е недостижно. Како компромис со опозицијата, Таравари предложи прво да се изгласаат уставните измени, а потоа да се прифати барањето за предвремени избори. Но оваа опција од ВМРО-ДПМН ја отфрлаат. Народот е изморен од претворање на политиката во естрада и во екзибиционалистички потези, на лажење и лицемерие. За ВМРО-ДПМН е приоритет работите за кои што суштински се залагаат партиите да бидат тестирани на избори. Дали Алијанса ќе влезе во власта или ќе остане во опозиција? Неофицијално ќе биде појасно до крајот на неделава до кога Таравари очекува од Ковачевски да добие понуда за три министерски места. Едно од нив се споменува дека е здравство, со кое раководи Беким Сали од Алтернатива, но министерот тврди дека се е во рамки на спекулациите. Тоа се политички одлуки кои што се уште нема конкретни разговори и преговори, нема. Сето ова е во делот на шпекулации кои што се повторуваат од септември на овам, веќе петти месец се соочувам со прашањето дали ќе го остапам или не. Министерството не е моја. Јас сум го наследил од некој министер, сигурно некој после мене ќе го наследи. Од Алтернатива предходно соопштија дека нема да отстапат ниту една функција од тие кои ги добија преку договорот меѓу Заев и Гаши, а СДСМ и ДУИ засега се воздржани со став дека досега за кадри со Таравари немаат разговарано. Пандемијата ја откри нефункционалноста на институциите и бездомници завршиле зад решетки зашто не го почитувале полицискиот час. Затоа што немаат да платат 1000-2000 евра, едноставно се сега во затвор со други извршители на вистински кривишни. Министерот Сали уверува дека се бара начин како да се обезбедат пари за пациентите со цистична фиброза. Според него останува збор за 65 пациенти на кои им се потребни лекови кои чинат 20 милиони евра на годишно ниво. За ова повеќе од Сања Трајковска Ставров. 20 милиони евра или над 300 илјади за секој пациент. Толку пари годишно се потребни за трикафта, лекот што би требало да го примаат над 60 луѓе со цистична фиброза, финансии што не се предвидени во буџетите на клиниките, тврди министерот за здравство Беким Сали. Тој објаснува дека допрва ќе се бараат начини од каде да се најдат пари за да се набави лекот за оние пациенти со цистична фиброза на кои им е необходен сега, но не прецизираше кога ќе ја имаат. Одам на состанок со директори од пулмологија и педиатрија, со кој што треба да изнајдеме начин како да се организираме и да финално овие пациенти ја добијат потребната терапија. Трикафтата за сега, според регистерот на пациенти со цистична фиброза, е наменет за 8 пациенти. Меѓутоа, според нашите информации од двете клиники, се работи за 65 пациенти. Додека пациентите со цистична фиброза својот револт за тоа што немаат современи лекови планираат да го искажат на масовен протест пред владата, и пациентите кои влегуваат на списокот за ритки болести бараат да не доцнат тендерите за да не остануваат без терапија. Сепак министерот Сали демантира дека тоа е така, а уверува и дека нема да има инсулинска криза,
па им порача на пациентите да не се грижат. Во изминатиот период, со месеци наназад, и онколошки пациенти се жалеа за недостатоци со терапиите. Погласините дека терапии се делела на црно, како и дека се правеле списоци кои ќе добија лек, а кои не, директорот на онкологија беше заменет, а министерот Салија задолжи новата директорка да направи ревизија која ќе утврди што точно се случувало со лековите во клиниката. До сега ниту таа, а ни министерот не кажаа јавно што покажала проверката. Случајот со ментор Лимани, кој како лице со психичко нарушено здравје издржува казна затвор поради прекршување на полицискиот час, не е единствен. Од Хелсинскиот комитет велат дека и бездомник трипати бил осуден за истото дело. Бараат од собранието да го донесе законот за амнестија на граѓаните од социјален ризик. Сторија на Мирјана Мичевска Јовановиќ. Случајот со ментор Лимани, кој е во затвор поради прекршување на полициски час, не е единствен. Зоран Василевски од Хелсинскиот комитет објаснува дека застапувал бездомник три пати кој бил надвор за време на полициски час и тој сега треба да одлежи казна затвор една година. Законот познава две кривични дела. Едно е значи пренесување заразна болест по член 205, а другото е непостапување по здравствени прописи за време на пандемија 206. Нив ги изедначи со казната. Јас особено апелирам за овие лица што се фатени во полициски час. Дел од нив беа и постари граѓани што не користат интернет, можеби не гледаат телевизија, значи во тој период оставаме едноставно можност дел од тие лица да не беа информирани, а сега затоа што немаат да платат 1000-2000 евра, едноставно се сега во затвор со други извршители на вистински кривични дела. За Василевски, важно е носење итно на законот за амнестија, каде се опфатени категоријата на социјално ранливи граѓани како Лимани и бездомниците кои не можеле да ја платат сметката од 2000 евра за прекршување на полициски час и сега лежат со месеци во затвор. Целта на законот ќе биде оние дена што се останати во затвор веднаш да се анулираат и луѓето да излезат на слобода. Не може да има ретроактивно дејство. За жал, многу луѓе се при крај со издржување на затворската казна, но сигурно има и упатни акти што допрва треба да се реализираат, па колку толку треба да се спаси ситуацијата, затоа што нема ни цврсти докази дека полицискиот час ги заштити граѓаните од епидемијата, па врз овие лица да е толку законот строг. Ментор е во затвор еден месец. Тој добил пресуда од 3 месеци затвор. Неговиот брат вели дека ментор е лица со психијатриско досие и не ни знаел што е пандемија, ниту знаел за полициски час. Братот вели дека реагирал до полиција, но документите не стигнале до јавното обвинителство. Во основниот кривичен суд во Скопје за 2 години биле поднесени 967 казнени налози за прекршување на ковид мерките. Министерот без сими се правда. Морал да ги изголеми платите за 30% во неговото министерство за да не му бегаат вработените. Тврди дека бројот на вработени буквално се преполовил. Катерина Капковска. Првиот финансиер Фатмир Бесими морал да ги зголеми платите за ресорното министерство да не остане без вработени. Ова е образложението на Бесими зошто вработените во оваа институција од јануари добија за 30% повисоки плати. Министерот се пожали дека минатата година 40 откази пристигнале на неговата маса и бројот на вработени се преполовил, биле 700, а сега се 400. Тврди дека неговите вработени земале и пониски плати од оние институции кои се во состав на министерството, како УЈП и Царина. Не го остави Министерството без вработени, да немаме буџет воопшто, да не работи никој во Министерство. Тоа е прашањето. Доаѓаат раководители на сектори, дават отказ. Едноставно си одат многу работа, на друго место си земат, добиваат можности за подобри услови. Значи, едноставно
ние мораме да обезбедиме човечки ресурси да функционира институцијата. Освен финансии, по високи плати добија образование и одбрана. Според Бесимиова е привремено решение додека законски не се стави ред во јавниот сектор. Евроамбасадорот Дејвид Гиро очекува ефикасна администрација, бидејќи без добра јавна служба, државата не може да оди напред. Вие треба да имате стручна јавна служба која е способна да ги спроведе реформите со помош. Без тоа не може земјата да се развива и да расте. И тука имаме неколку аспекти: финансирање, партиско влијание кое е премногу силно во одредени делови на администрацијата, но како одговор на тоа потребна ни е јавна служба која може да го испорача она што треба. Ред со платите во јавниот сектор ќе се става со законот за плати, со кој е предвидено за иста позиција вработените во јавниот сектор да имаат иста плата. Предвидено е примањата да бидат хиерархиски подредени, а висока да зема председателот на државата, која во моментов изнесува 93.000 денари. Град Скопје бара скопските градоначалници да воведат задолжителен паркинг за велосипеди кај новите згради, а во спротивно да не се издаваат дозволи за градба. Иницијативата ја поздравуваат граѓаните и дел од градоначалниците. Дејан Трајковски има повеќе за ова. Граѓаните, особено велосипедистите, со одобрување гледаа на иницијативата на градоначалничката Арсовска да нема дозвола за градба на станбени објекти ако не се предвиди паркинг за велосипеди. Оние кои живеат повисоко во зградите велат дека ваквиот потек би им ја олеснил маката, а и дополнително ќе ја стимулира културата на велосипедизам во главниот град. Но сметаат и дека Скопје треба да има подобра и побезбедна велосипедска инфраструктура. Добра работа, мислам дека ќе. Така, зошто? Па да не ги качуваат горе по становите, добро да ги имаат некој простор каде што може да биде сместени. Супер инициатива, да. Така, зошто поддржувате, мислам, е вас како живи со нас? Како ги му кај да го заклучам? Ки си минуваат по скали надоле и на крај не ги возат за тоа. Многу ми се бендисо, затоа што треба луѓето повеќе да се стимулираат да возат велосипеди, помалу да гаденост ке имаме. Кога би мило, да. И кога не би се крадело, повеќе велосипеди секогаш. Од Обштина Центар и Обштина Аеродром велат дека кај нив мерката што ја препорачува Арсовска се применува речиси една година. Градоначалникот Муцунски смета дека одлуката дава резултати, но и дека е потребен поголем инфраструктурен ангажман. Сметаме дека е еден дополнителен импулс до обезбедување на подобра инфраструктура за корисниците на овие алтернативни средства на превоз, како што се велосипедите. Процесот на хумана урбанизација, една од мерките поврзани со прашањето на хуманата урбанизација е токму ова што ја применуваме веќе. Голем акцент на велосипедизмот, меѓу кои и оваа мерка, е ставени во 15-те препораки до градот на зелен хуман град за намалување на загадувањето. Живееме во град кој што е скоро целиот рамен, кој што е многу пригоден за да може да користиме велосипедски сообраќај. Живееме во град кој што има најчесто пригодно време за велосипедски сообраќај. Затоа ни е конкретно битно да имаме многу добра велосипедска мрежа која што е поврзана со сите сегменти на Скопје, безбедна и функционална, да не се паркираат автомобили на неа или да не се плашам дека може стварно автомобил мене да помине, да ме удри, да возам велосипед, да се чувствувам безбедно. Не само кај новоизградените, туку од градот препорачуваат и веќе изградените објекти да вметнат паркинзи во соодветен рок. Уставниот суд на денешната седница ја укина одлуката со која пред 9 години Советот на Обштина Центар го донесе деталниот урбанистички план, кој ги опфаќа и атрактивните парцели на Водно. Судот оцени дека не било обезбедено потребното мнозинство од 12 гласа за, како што предвидува законот. Општина Центар нема да може да издава одобренија за градби на подрачјето на Капиштет, Завод за медицинска рехабилитација, Староводно, Долноводно, Мало Курило и Цвеќара. Уставниот суд денеска ја укина одлуката на Советот од 2014-та за овој детален урбанистички план, која тогаш била донесена со 11 гласа за, 1 против од вкупно 23 советници. Судот одлучи дека одлуката за донесување на деталниот урбанистички план на Општина Центар е спротивна на законот за локална самоуправа, поточно на членот 62 став 2 од овој закон. Судот оцени дека не било обезбедено потребното мнозинство од 12 гласа за.
како што предвидува законот. Иницијативата до судот е подпишана од граѓанин кој живее на една од овие локации. Судијата известител Осман Кадрил предложил да се отфрли иницијативата, но не добил поддршка од мнозинството судии, кои сметале дека сепак треба да се укине оспорениот дуб, а тој најавил издвоено мислење. Согласно денешната одлука на Уставниот суд, Општина Центар нема да може да издава одобренија за градби за конкретните локации кои се опфатени во деталниот урбанистички план, бидејќи тој детален урбанистички план не постои од денот кога ќе биде објавена одлуката на судот во Службен весник. Оние што во меѓувреме добиле дозвола за градење, ќе можат да градат со оглед на тоа што одлуката на Уставен е укинувачка, а не поништувачка. Ова е вторпат Уставниот суд да одлучува по слична иницијатива и поранешниот градоначалник на Општина Центар Андреј Жерновски го оспори овој дупно поранешниот состав на уставни судии, сметаа дека неговата иницијатива треба да се отфрли, а судот да се прогласи за ненадлежен. На крајот подсетување за одговорот на МНР на прашање на Канал 5 како ќе одговори на последната закана на Џамбаски. Министерството за надворешни работи уште еднаш остро реагираше со осуда за изјавите на европратеникот Џамбаски, зашто по дипломатски пат го известува и Министерството за надворешни работи на Бугарија. Во овој случај, Министерството ќе препорача и на председателот да реагира соодветно до својот колега, председателот Радев, а за ова однесување, известување и барање за оградување ќе биде побарано и од председателот на Европскиот парламент. Заканите, изјавите за закани, најавите, се прашање со кое се занимаваат безбедносните органи. Очекуваме тие сериозно да ги земат предвид последните изјави на Џамбаски и да донесат соодветна одлука за негов ограничен пристап во земјава. Останете со Канал 5, подсетување дека во 20 часот и 30 минути следува музичката манифестација Music Awards Ceremony, која се одржува во Штарк Арената во Белград, а ексклузивно ќе ја пренесува Канал 5. Имајте пријатна вечер.